Јавното предпријатие Исар е едно од најзадолжените предпријатија во Обштина Штип, обвинуваат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Тоа е предпријатие кој има долг од 20 милиони денари за неплатена електрична енергија, а истовремено не се подмируваат ниту рати за веќе подигнат кредит, додаваат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Популизмот, Социјалдемократскиот сојуз го краси со цвекиња, но го гнаси со огромни долгови кон приватни компании. Кога ќе ја плаќате наредната сметка за услугите кои јавното предпријатие Исар ви ги дало за месецот кој изминал, или кога ќе добиете опомена за неплатена сметка, земете го во предвид следново. Јавното предпријатие Исар за потрошената електрична енергија на компанија која ги снабдувала во изминатиот период должи 20 милиони денари. Истото јавно предпријатие, уште во минат мандат на Социјалдемократскиот сојуз, се има задолжено во ЕБОР со кредит во износ од 60 милиони денари и само во периодот кога тие се на власт, тој кредит не се плаќа. Значи, јавното предпријатие, кое секој месец ги товари граѓаните со високи сметки и ниско ниво на услуги, е еден од најголемите должници во градот. Но истото јавно предпријатие не пропуштило минатата година да потроши околу 6 милиони денари за цвекиња и садници. Така сака да ги сокрие огромните долгови и работата во загуби. Или да ја замајува јавноста со провиден популизам за сметка на цинично трошење на народните пари. Директорот на јавното предпријатие Исар Здравко Коцев за Емне телевизија истакна дека едно зборуваат од ВМРО, но фактите покажуваат друго. Фактите кажуваат нешто друго. Во моментот кога Социјалдемократскиот сојуз го преземал јавното предпријатие ЈП Исар, тоа е на 31.10.2017 година, салдото за електрична енергија било 23.394.425 денари. За овој период од 3 месеца, колку што сум јас директор, значи 3, 4 и 5 месец, 21 година, сметката за електрична енергија стигна 10.536.792 денари, а ние сме исплатили 12 милиона. Што значи дека во моментот ние должиме нецели 24 милиона денари. Тоа значи дека скоро идентично од моментот кога е преземено предпријатието до ден денеш. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип соопштија дека и кредитот кој го има јавното предпријатие Исар не се плаќал само во изминатиот мандат на СДСМ. Коцев со демант. Пак лага. Пред 15 години јас бев директор, за тоа се плаќаше на 6 месеци рата. Јас бев директор 3 месеци по 6, 18 месеци бев директор, исплатив 2 рати. По 6 милиона, 12 милиона. Значи, дај, ќе ги замолам, нека најдат нешто конкретно, нешто вистинито, нешто точно. Коцев истакна дека тие ќе продолжат да инвестираат во цвекиња и расади, бидејќи не се научници па да создаваат, например, вакцини.